NASA го избра SpaceX за да обезбеди услуги за лансирање на мисијата Dragonfly, дизајнирана да ја истражува месечината на Сатурн, Титан, која е дел од програмата на NASA. Мисијата ќе земе примероци од материјали и ќе го одреди составот на површината во различни геолошки поставки, со што ќе ја продолжиме нашата потрага по градбените елементи на животот, како што можете да видите од видеото во прилог. NASA ќе и плати на компанијата на Маск $256,6 милиони, кои вклучуваат услуги за лансирање и други трошоци поврзани со мисијата. Украинските власти започнаа истрага откако војниците кои се бореа на линијата на фронтот добија пратка со неисправни минофрлачки гранати. Проблемот прв го откри Јури Бутусов, главен уредник на популарниот сајт за вести Censor.net. Тој претходно овој месец рече дека војниците од различни единици се пожалиле дека многу гранати од 120 мм од новопримената пратка или не експлодирале или не можеле да прелетаат повеќе од 50 метри. Тој објави видео од војник кој се обидува да испука една од неисправните гранати. Сеул, главниот град на Јужна Кореја, денеска ги забележа најсилните ноемвриски снежни врнежи забележани досега, а лошото време го забави сообраќајот, предизвика прекин на електричната енергија и откажува стотици летови. Властите соопштија дека се подготвуваат за нови снежни врнежи во наредните денови. Колку и да се трудат родителите, некои бебиња и деца едноставно не сакаат да слушаат детски рими и приспивни песни. Таков е случајот со ова бебе, кој повеќе сака да слуша рок музика отколку приспивни песни. Джейден Меккру го снимила однесувањето на својата ќерка додека ја слушала песната на американската рок група Breaking Benjamin, како и нејзината реакција по исклучувањето на песната. На видеото се гледа како бебето мирно гледа во мајка си додека песната свири, а по неколку секунди откако песната престанала, малата почнала да прави гримаси и изгледа како да ќе заплаче. You might get some free tickets.